Во недела јавното комунално предпријатие Комуналец во Струмица од 7 до 14 часот започнува со голема акција за чистење на отпад во Струмица. Во акцијата планирано е да се празнат сите контейнери, да се исчисти сметот околу нив, како и да се исчистат сите мини депонии направени од несовестни граѓани низ улиците на градот. За да не се повторува ваквата грда и лоша слика, со мини депонии полиците од Комуналец апелираат до сите граѓани кои имаат секако вид на смет по дворовите и подрумите, истиот да го извадат пред дворовите и да го пријават на телефонскиот број 13 110 во сабота од 7 до 19 часот, како и во недела од 7 до 12 часот, и истиот ќе биде подигнат во текот на акцијата. Во едно истиот ден ќе биде исчистена и трим патеката до манастирот Свети Илија, како и просториите околу манастирот и Цареви кули. Ова со цел да се овозможи пријатен престој и уживање во убавината на овие локалитети кои ќе бидат посетени од голем број граѓани за време на големиот христијански празник Свети Илија, за да се зачува природата чиста и убава. Од Комуналец укажуваат до сите посетители својот отпад да го фрлаат исклучиво во кантите за отпад, да дадеме допринос за се она кое што со својот отпад ќе го соберат во кеса и истата ја депонираат во најблиската канта за отпадоци. Од јавното комунално предпријатие Комуналец се надеваат дека како и минатите акции и оваа акција со чистењето на градот ќе биде од успешна.